Децата колку мене што се, се заинтересирани повише на игрици, на ова, на она. Не посветуваат толкаво внимание. Внимание, зборуваат граѓаните! Дали знаеш дека во Скопје се одржува Европска младинска олимпијада? Не си информирана баш. Не сум знаел, сега прв пат дознавам. Со над 4000 натпреварувачи. Знам, само не ја знам цифрата. Па знам, ама да до 4000 не знам, али знам. Кошарка, зашто тренирам, следам, свесен сум дека има олимпијада. Само што видов дел од италијанската екипа на кошаркарките во автобус. Мило ми е што го шетаат Скопје и што го разгледуваат. Да, знам. Не, ама планот ми е да одам до Куманово да видам младинци, овие што се У16, да ги гледам кошарка како играат. Би отишол ли да навиваш за Македонија? Фала Богу, да. Знам дека има пливачи многу млади колку мене, одбојкарки има, другарки што се на трчање, атлетика, ова, на кошарка. За Македонија би навивал многу нормално, поготово ако има некој спорт како кошарка, фудбал, одбојка. Низгање можеби, не знам, ја не сум по спортови. На секој натпревар сме одели, на секој спорт кога Што ве интересира највише од спорт? Највеќе ме интересира одбојка. Одбојка или ракомет. Или ракомет, така? Да. Можеби одбојка. На сите натпревари. Кои спортови највише ви се свиѓаат? И фудбалот, и тенисот, све што е рекреативно, малце пофизички напнато ми се допаѓа. Дали би отишле да навивате за Македонија на некои натпревари? Да, навивам. Да? За фудбал, за кој? За кошарка. Па сега кога играат наши, за наши навивам. Сега мислам нема Сега дали би отишле? Би отишле, зашто да не? За ракомет би отишла. Зошто имаме толку мал медиумски интерес за толку голем настан? Тоа е страшно сум разочарана. Сум страшно разочарана. Освен на македонска телевизија што видов реклама, ја на другите телевизии многу слабо беше пропратен. И дури на социјалните мрежи многу слабо беше пропратен. До популацијата на државата, искрено. Помалце луѓе, помалце луѓе. А зошто медиумите не се ангажирани за тоа? Зошто не ги интересира баш? Па мај да нема доволно пари како држава, не знам. Можеби зашто не се доволно информирани луѓето. Зашто мислам дека кои би се интересирале, само можеби само не знаат дека постои. Ја прв пат слушам. Што децата колку мене што се, се заинтересирани повише на игрици, на ова, на она и не посветуваат толкаво внимание и со тоа што деца не се заинтересирани за гледаат спорт, се намалува интересот. Веројатно организацијата. Вест искрено не гледам, иначе гледам спорт, искрено да ти кажам. Дали фудбал, дали ракомет. Дали доволно се грижиме за развојот на младите и спортот? Не, али треба да се грижиме, сепак имаме деца, внуци, треба сите. Има место за подобрување, бидејќи во држава наша многу голем талент има, само треба да се искористи правилно како што треба. Оглавно, овие кај нас успеваат да идат во странство, така да мислам дека не. Може и повеќе, али доволно е пак, според можностите и До сега и така и така беше, се надевам сега дека ќе биде подобро. Па не. Не баш. Па ништо не се грижи баш Македонија. Внимание, зборуваат граѓаните!